Во Центарот за култура Белим Мугри во Кочани денеска беше отворена 23-та меѓународна ликовна колонија Лазар Софијано 2016 од Кратово, на која учествуваа млади уметници кои на своите ликовни дела ги представија убавините на Кратово. Изложбата се реализира во соработка со Домот на културата Лазар Софијанов. Ова претходната година 2016 имаме 13 дела на платно и 19 цртежи. Тоа се обично цртежи на деца до 18 годишна возраст, обично од основните и средните училишта. Раководител на ликовната галерија во Центарот за култура Бели Мугри Александар Димитрова го искаже задоволството до сегашната соработка со Кратовскиот дом за култура и тоа што секоја година ученици од Кочани се дел од оваа ликовна колонија. Оваа колонија содржи една тематика која што се негува со години наназад, тоа се тие стари куќи, стари мостови и стари улички во градот Кратово, кои што се изобилни и доста мотивирани за уметниците, за тие што ја создаваат ликовната уметност, тоа се младите ученици од повеќе места, бидејќи е меѓународна, имаше учесници од Бугарија, од Србија, од овде од Македонија, од повеќе градови, како што и нашиот град, односно моја ученици од училиштето за цртање и сликање, кои што се представио со своите таленти. Мојот цртеж беше природа со камените мостови и други слични работи. Цртањето мене ме прави ви да бидам среќен, ќе не ми исполнува. Се представив со цртеж, од поточно со слика, во делот на кратовската архитектура. Искуството е прекрасно, споделив многу искуства, знаење во однос на уметноста, така запознав многу пријатели и би сакала повторно да учествувам на таква колонија. Исто така, таа ги истакна и активностите за војднина кои ќе се реализираат во Центарот за култура Бели Мугри. Следен настан кој што ни е овој месец на 24-ти е перформанс, значи слика за градот Кочани од познатата уметница која што доаѓа од Казабланка, Ивана Младеновска. Значи таа ќе се представи, како што кажав, на 24 март овде пред платото на Центарот за култура Бели Мугри и за повеќе информации се разбира ќе бидете пред настанот информиран. Изложбата ќе биде отворена наредните 15 дена во салонот 2 на Центарот за култура Бели Мугри и ќе биде достапна за сите заинтересирани граѓани кои имаат желба да ја разгледаат.